Ацо Шопов. Патував долго, патував цела вечност, од мене до твојата небитнина. Низ пожари патував, низ урнатини, низ пепелишта, по жега, по суша, по невиделина. Се хранев со лебот на твојата убавина, пиев од грлото на твојата песна. Не гледај ги овие црни суходолици што го параат моето лице, ми ги подари лицето на земјата. Не гледај ги овие нерамнини врз плеките, ми ги донесе умората на ридието. Погледај во овие раце, два огна, две реки, темно чекање. Погледај во овие дланки, две полиња, две суши, глуво лелекање. Патував долго, патував цела вечност, од тебе до мојата небитнина. Се случи тоа една ноќ, вистинито и невистинито, налик на старинска приказна закопана длабоко во свеста. Ти дојде и ме однесе како глува поплава, како матица од подземни места. И сега сам пред овој рит од болка и човештина, на патишта што не ги знам, завивам раскинат од глад и пцости. Ти дојде како црна вода на болештина со која се болува довек од сите проклетства и злости. Водо непрозирна, водо црна, ти што откинуваш секој ден по еден никнат цвет од каменот на моето чело и го фрлаш во мрачни бездни под леката лушпа на своето тело. Водо непрозирна, водо црна, кој ти го даде тој облик на таа мисла прекрасна и страшна што го обвива моето срце, како стебло млада срна? Кој ти го даде тоа име водо непрозирна, водо црна? Жено непозната, жено мудра, ти што минуваш секогаш спокојна крај овој прозор на темнината, глува за лелекот, слепа за очајот. Од каде тоа лажно спокојство? Од каде во тебе мојата крв? Жено, те чував како тешка тајна што ќе откријам само оној ден кога ќе се јави за збивтано крвта во час на страстна тишина, за смела последна реч, светла како вишина, остра како меч. Од каде во тебе мојата крв, жено? Патував долго, патував цела вечност, од нас до нашата небитнина.